Славиме 10 години постоење, односно 10 години од првиот настап. Дефинитивно има разлика тогаш и сега. Верувам дека за нас, од наша перспектива, можам да кажам дека работите се подобрени на подобро, се променети на подобро. Не знам како е за другите. Очекувам и подобрување и во иднина, се надеваме на поголеми успеси и така. Премолчуваме и не толча. Сме се изгубиле до крај, а сега богата не кине, споро кине. Што ми на пекол има рај, а сега паднат ни сме ние. Каде ми е силата? Свирка. Беше исто во старата чаршија тука подолу во еден кафич што се викаше Табу. Беше малку напнато, искрено. Се собраја во најкремскиот кафич, најголемите рокери и металци од Прилеп. Имаше некои нервози со менеджерскиот тим, ама се на се во глодала помина добро свика. Пробуваме да си го модернизираме звукот, но генерално рок-н-ролот е рок-н-рол и пред 10 и пред 50 години. Ние се држиме до тој концепт, така е нашата замисла и филозофија во музиката. Така да, единствено различно е звуковно што е подобрено, иначе концептот на рок-н-ролот. Кај си среќо, за кој се чува? Кај се криеш? Тоа е роденденски концерт, што уствари го правиме ние секоја година. Ги собираме поголем дел од изведувачите од Прилеп, сега и настрана од Прилеп оваа година. И прославуваме наш роденден, роденденски настап со многу изведувачи и се разбираме у публика. Ни гостуваат голем број диджеи. Ни гостуваат голем број ликовни уметници. Уствари можам да откријам дека уствари тоа ќе се случува, ќе бидат распоредени многу број ликовни уметници и ќе оцртаат целиот настан. Имаме договорено, односно се пријавија да го фотографираат одлични фотографи, може би сте слушнале за Том Бандиц, Филип Георгиевски и Петар Аврамовски и Филип Перески, што буквално секој агол ќе одолуват во вистинско светло. Имаме голем број гости, диджеи од Прилеп и од Битола, голем број изведувачи, да не ги набројувам сите. Верувам дека е непаметно да дојдете на 15-ти и да уживате сами. Албумот се вика Кај ни се срцата. Тоа е името на една наша песна што може би остави најголем печат у нас во овие 10 години. Работена е во 4 студија низ државава. Сите информации ќе имате од задната страна на албумот. Купно има 11 песни, 43 минути авторска музика. Не се собрани сите што ги имаме работено во овие 10 години, туку само оние што звучат сродно и се потрудивме да има една приказна. Се надевам дека ќе ви се допадне. Ќе го имате на преслушување на 15-ти. Албумот нема да се продава, туку првиот тираж едноставно ќе се дели поклон за сите присутни. А другиот ден ќе биде пуштен на слободен даунлоуд за тие што нема да добијат, ако сакаат да преслушаат. Кај ни се срцата? Ќе видиме, вајда со приказкава, како едно пловење ќе си најдиме. Искрено сега, за сега, до нова година, фокус ни се живите настапи, затоа што веќе се закажани.
нема да вадиме нова музика, како што кажав на претходното интервју до Волтеков на 2018-та. Во 2019-та влегуваме во студио и го работиме вториот албум, што можам да најавам дека е со 7 песни и ги имаме веќе сите се работи на аранжманите. Дома гостуваме секаде, значи што можете да замислите, од фестивали до клубски свирки. Настапуваме на секаде, во странство имаме некои планови, имаме некои онака дојави што можеме да ги направиме, сега за сега не, искрено кажувам, се надевам дека во иднина ќе биде подобро. Дешки, во среда славиме 10 години постоење. Сите диџеи и артисти гостуваат. Се надевам дека ќе дојдете и вие повелете на концерт.